Христијан Мицковски е подготвен за средба со бугарскиот премиер Румен Радев, доколку таа не е губење на неговото и времето на Радев. Средбата би се однесувала за деблокирање на ЕУ процесот за влез на Македонија, ако е поврзан со барањето за уставни измени. Јас сум подготвен во било кој момент да седнам и да разговарам, но средба, колку да биде само средба, а при тоа да нема никаков ефект, не сум љубител на губење нити на своето, ниту на неговото време. Очекувам дека дипломатските обиди да се изнајде решение претходно ќе ги доближат позициите на двете страни, па ако има можност за такво доближување, тогаш апсолутно сум подготвен. Во однос на заштитата на граѓанските права на Бугарите во Македонија, за кои неодамна зборуваше Радев, Мицковски со став. Нашиот устав нуди апсолутно озбилна заштита за сите граѓани во државата, вклучително и за бугарската заедница. И тоа не го зборувам само јас, туку тоа го зборува, еве, да речеме, Советот на Европа, кој што ги третира човековите права и затоа и мониторинг и постмониторинг мисијата ја прекина во земјава, што значи дека човековите права на сите заедници, на сите граѓани се гарантирани со нашиот устав. И сега тука доаѓаме до втората тема, а тоа е што правиме со македонската заедница од другата страна на границата, имајќи предвид дека Бугарија има ратифицирано, некоја друга влада, не оваа на господинот Радев, дека ќе ги почитува човековите права, а од друга страна континуирано избегнува да ги регистрира здруженијата на македонската заедница во Бугарија, како што е случајот со ОМУ Илинден Пирин и покрај тоа што имаме дузина пресуди од страна на Судот за човекови права во Страсбург.